Благодарам, почитуван претседател на комисијата, почитуван заменик министер за земјоделство, шумарство и водостопанство, колешки, колеги пратеници. Во предлог законот за измена и дополнување на Законот за зоотехника се врши дополнување во членот 29, став 2 од Законот за зоотехника со нова одредба во точка 4, кој дава законски основ со кој се дозволува при внесување во Република Македонија на зачетните производи од приплодни животни истите да бидат придружени со зоотехнички сертификати издадени од центрите за собирање или складирање на сперма или тим за собирање или производство на ембриони во име и врз основа на информации добиени од признати организации на одгледувачи, признати организации на одгледувачи на хибридни свињи и органи за приплод. Оваа одредба претставува исклучок од општите правила утврдени во членот 29, став 2 од Законот за зоотехника. Законот за зоотехника е со висока усогласеност со ЕУ регулативата 1012/2016. Со овој амандман фактички се предлага бришење на членот 3 од предлог законот за изменување и дополнување на Законот за зоотехника, бидејќи е во спротивност со членот 30 од горе споменатата ЕУ регулатива, како и во колизија со членот 33 од спомнатата ЕУ регулатива, како и со членот 32, став 1 од Законот за зоотехника, каде што е пропишан исклучокот за внес на зачетни производи во Република Македонија. Ви благодарам.